Во наредните 15 минути со мене во студиото е госпожа Јованка Тренчевска, министерката за социјал и труд во владата на Република Северна Македонија. Добро утро, министерке. Добро утро. Благодарам на поканата. Јас ве поканив имено за да што и не само во вашиот ресор, туку и во неколку други ресори на ваши колеги се случува овој штрајк на СОНК. Вас тоа ви задира во оној домен во кој што се детските градинки, тој вид на заштита на правата и на вработените и на оние кои користат нивните услуги. Да ве прашам веднаш на почетокот, каква е ова утро состојбата со штрајкот, барем во оној дел што вие го покривате? Денес, значи, имаме најави, всушност и во дел од градинките каде што се штрекуваше, не штрекуваат повеќе, така да од вкупно 75 установи, во 29 установи нема штрајк, сите вработени во детските градинки си се на своите работни места и си функционираат непречено. Во останатите делот вработените штрекуваат и понатаму, а дел си функционира така да нема или една до две градинки објекти, усвари не се градинки, објекти се затворени, останатите функционираат, иако малку потешко, меѓутоа има згрижување на децата, на секој родител кој што ќе си го однесе детето во градинките, се децата се згрижат. Генералната информација за образованието во другиот дел, иако не е ваш ресор сепак, во владата што се вели, како се одвива таму штрајкот? Мислам дека голем дел таму од училиштата не работат, децата се надвор, учениците се надвор од образовниот процес, што искрено оди на штета на учениците. И тоа покажува дека после втората недела започна втората недела од вчера, како учениците и децата не се во училиштата и во градинките, што искрено е на штета на самите деца. И тука покажува дека СОНК се води само од личните интереси. Добро, СОНК е синдикат и нормално е да се водат од личните интереси, би се обидуваат да ги заштитат своите права. Но сега се случуваат, би рекол, две динамики во целата оваа работа. Од една страна, ви излеговте со понуда која што во јавноста се коментира, како да кажам, и на еден позитивен начин, бидејќи сепак тој предлог за покачување на платите од 10% не е занемарлив предлог. Од друга страна, сега СОНК тоа го одби и така натаму, вела ќе мора уште да го отворите кесето. Од друга страна, сега се отвора прашањето, добро, кој ќе исплати платата за овој месец ако не се работи, бидејќи се чини дека има малку како да погрешија во чекори СОНК, бидејќи законот од тоа што јас го читам, вие мислам дека го имате пред себе, не ја покрива нивната теорија дека владата треба, дека државата треба да ги плати платите. Ајде малку за овие две динамики да поразговараме. Правото на штрајк е регулирано со законот за работни односи и со колективните договори, во овој конкретен случај, колективниот договор за образование и колективниот договор во детската заштита. Колективниот договор во детската заштита, кој што е подпишан помеѓу Министерот за труд и социјална политика, значи Министерот за труд и председателот на СОНК, е јасен и дециден во делот на исплатата на придонесите и исплатата на плата во за време на штрајк. Придонесите за време на штрајк ги исплаќа работодавачот. Тоа во, значи државата во овој случај? Така, во висина на најниската основица за исплата на придонеси, тоа е 50% од просечната плата, додека платата, на нето плата на вработен, може, законот ти дава можност да ја исплати СОНК. И сега, прашањето ми е дали СОНК им ја исплати платата на сите оние кои што рекуваат, пошто тие се организатори на штрајкот. Државата нема намера да ги исплати тие плати? Ама не, законски нема право да ги исплати. Не дали, како... не дали сака државата. Да. Државата нема, значи, училиштата и градинките немаат законска можност да им ја исплатат платата да, на... Да појасниме малку за оние кои што не се во тек. Според колективниот договор, државата исплатја плати доколку се штрајкува за нарушување на правата на вработените. Сега ќе дојдеме до колективниот договор вие... на образование, не така на детска заштита. Добро. На детска заштита си е јасен. Значи, вика, правото во услови на штрајк се почитува Закон за работни односи. Закон за работни односи, член
240 зборува за придонесите, 241 ја дава можноста на СОНГ да ја исплати платата на вработените во градинките. Колективниот договор на образование, член 54, на кој што и вчера слушавме изјави, кој што не се согласно ова што го пишува колективниот договор, вели дека работодавачот е должен да исплати надоместок на плата во услови кога на основната плата, значи на висина на основната плата, во услови кога штрајкот е организиран заради прекршување на работничките права. Во овој случај... Ова не го третирате како прекршување, туку како борба за унапредување. Ова тоа е разлика. Унапредување на барање за унапредување на работнички права, затоа што согласно и одлуката на која што се повикуваат СОНГ и барањата кои што ги имаат доставено за нели за организирање одлука за организирање на одржување на генералниот штрајк се повикува на усогласување на колективните договори со законот за измените на законот за минимална плата. Во законот за минимална плата стои одредба каде што се вели дека колективните договори се усогласуваат во рокот 6 месеци. Тие 6 месеци не се поминати и затоа не може да стане збор за прекршување. Во овој момент они барат унапредување на работничките права. Затоа што барат унапредување на работничките права. Ставот 2 од членот 54 од колективниот договор е тој кој што е соодветен за оваа состојба. Работодавачот е должен да исплати придонеси на плата на работниците за време на штрајкот, за работниците кои што учествувале во штрајкот, доколку синдикатот организирал штрајк заради зголемување на правата на работниците. А платите ќе си ги исплатат согласно закон за работни односи, тоа треба да си ги исплати доколку покаже волја синдикатот. Со други зборови, вие имате ли евиденција, еве да речеме практично сега, кој штрајкува, кој не штрајкува повработени, оти сега доаѓаме до ситуација да треба се пребројат луѓето кои кому ќе му исплатија плати. Затоа и беше укажувано тоа што го збора дека се врши притисок од страна на градинките, која се водеше евиденција кој штрајкува, кој работи. Токму од тие причини беше побарано да се води евиденција за да можеме на крајот на месецот, кога пресметуваме плата, да имаме и евиденција за редовност. Тие што си оделе на работа, ќе си ги добијат платите согласно закон и колективен договор. Тие што штрајкувале, ќе си ги добијат платите согласно закон и колективен договор. Односно, нека бараат од СОНГ да им исплатат платите, а работодавачот ким ја исплати, ким ги исплати придонесите согласно закон. Има и еден друг став, дека со овој штрајк не се само во прашање платите, туку дека повеќе, дури читам и подредни колумни на таа тема од угледни политичари од опозицијата, дека се работи може би повеќе за враќање на статусот на образовните кадри во Македонија и не само образовните, туку овие кои што се и во предучилишна возраст и така натаму, дека луѓето едноставно, тезата е дека со оваа урамниловка која што владата со минималната плата ја направи и така натаму, они се повеќе навредени од колку што се чувствуваат може би финансиски оштетени. Како го толкувате тоа? Дали слушнавте од досега од представниците на СОНГ вакво барање нешто? Ова се политички толкување на луѓе од опозицијата. Одлуката за организирање на генерален штрајк и барањата се токму тоа. Меѓутоа, очигледно, нив само парите им се важни, затоа што останатите барања, кои што се легитимни и за кои што на вистина треба да разговараме, дали за статусот на вработените во детските градинки, на наставниот кадар, унапредување на работата во детските градинки, регулирање на начинот на унапредување, работното време. Има ли потреба за тоа да разговарате со синдикатот? Не ли тоа работа на владата и без синдикални ангажмани? Ние тоа го работиме. И тие знаат дека ние во министерството, јас ке зборувам за министерството кое што го раководам. Уназад неколку години работиме на кариерниот развој на воспитно-згрижувачкиот кадар. Работиме на унапредување на вештините нивни, зголемување на вештини на компетенции, на унапредување на раниот детски развој. И тие знаат дека го работиме тоа и дека наскоро се очекува да имаме некакви законски измени на Законот за детска заштита, за да сето тоа го ставиме во законски рамки и да може да се имплементира. И го имат во барањето. Меѓутоа, ниту на еден состанок кој што го имавме со синдикатот, не беа
овие барања истакнати во текот на седницата. Единствено за кое што се зборуваше беше зголемувањето на платите, согласувањето на платите со новиот закон за минимална плата. Ве прашувам како представник утринава на владата. Владата нема повеќе простор за преговори, за покачување на ова што веќе го понуди како владата можност. Го даде решението кое што сметаме дека е најдоброто решение. Тоа е 10% покачување на платата по ребалансот. Отпочнување на процесот на подготовка, значи на диалогот за обш колективен договор, каде што ќе биде вклучена нова методологија која што ќе значи постојан раст на платите, за да немаме штрајкови. Тоа се оние 6 месеци што инаку требаше да се одвиваат. Така е, од општиот колективен договор, а врз основа на општиот колективен договор после тоа ќе ги согласуваме гранските и поединичните колективни договори. Значи, нова методологија за раст на платите во јавниот сектор. Секоја година усугласување на платите со порастот на трошоците на живот и порастот на просечната плата. Тоа е системско решавање и што ќе значи нема никој да одлучува дали ќе има покачување или нема да има покачување, туку секоја година по излегувањето на податоците од Државниот завод за статистика ќе се усогласуваат платите како што растат трошоците за живот и како што растат просечната плата. Зошто ова не го прифаќа овој дел од синдикатот? Бидејќи синдикатот исто така тоа не е потребно. Меѓутоа, одма сега веднаш 18,4% во услови на криза, во услови на економска криза, на светска глобална криза, не е само нашата држава во криза, тоа е светска криза, во услови на енергетска, на ковид. Значи, да барате 18,4, а тоа да предизвика други инфлаторни зголемување на инфлацијата. Не е реално. Реално е 10% да се прифати и да започнеме со диалогот за општиот колективен договор. Како според вас ќе заврши целата оваа пата-пата ситуација? Оти на крајот има еден голем дел од јавноста кој што не учествува ни на едната, ни на другата страна во преговорите, а и уште како засегната. Што е сега? Има ли некаков закажани средби за денеска утре? Ова игра на нерви, кој ќе попушти прво неа? Владата или синдикативе? Како ви се чини целиот развој? Владата си го даде својата решението кое што им го понуди на представниците на СОНГ. Сега тие треба да подразмисла дали одлуката за продолжување на штрајкот е во интерес на децата пред се. Децата беа надвор, за време на ковид беа онлайн, во градинките не се работеше. И сега тука ќе прашам, 6 месеци кога не се работе, кога беа затворени градинките, негователките, воспитачките и останатиот персонал взимаат цела плата. Зошто СОНГ тогаш не се побуни дека не одат на работа, взимат плата? Да, добро, тоа се воредни услови кои сите ги знаеме. Воред, ама не одеа на работа. Да ве прашам и вас за крај, мислите дека има политизација за сето ова во смисла на некои партиски интереси? Не сакам да верувам искрено дека има политизација, дека политиката се меша во детската заштита и во образованието, меѓутоа по изјавите кои што ги гледаме од представниците на политичките партии се синхронизирани со изјавите на СОНГ. Тоа што го зборува политичката партија го зборува и СОНГ. А искрено не сакам да верувам и никогаш не сакам да има мешање на политиката во образованието и во детската заштита. Политиката треба да си е надвор, синдикатот да си го ја гледа работата, владата да си креира политики кои што ќе значат унапредување на правата на вработените во образованието и во детската заштита. Синдикатот да преговара за повеќе права, а не да штрајкува за единствено само за покачување на плати. Морам да ви кажам дека имам пријатели кои што се наставници во средно образование и така натаму и во основно неколку мина и пријателки така генерација уште од времињата која сме завршувале факултети и средни училишта, не се тие политички определени по ова прашање, сепак штрајкуваат. Така што може би постојат некакви тенденции за политичка, па и вашите партии, и вашата партија во минатото веројатно не би останала, како да кажам, рамнодушна кон еден ваков процес ако има шанса да интервенира, ама зборот ми е ова нема да се реши ако отиде работата во таа насока, ако се исполитизира целата работа, да се биде прашање не за работнички права и статуси, туку за некакви авансирања во политичките агенди на повисоко ниво. Потекнувам од семејство во кое што има многу наставници, професори и воспитувачи во градинките. Мојата мајка беше една од првите учителки во 50-тите години,
по-возрастна е и много добро знам што значи да се биде учител, наставник, професор и колку е важен статусот да име како што треба на оваа фела. Меѓутоа, од друга страна, важна е платата, секако, на секој му е важен финансискиот дел што го добива за работата, но многу е важно да работиме и на онаа останато за кое што зборувавме, да го подигнеме статусот. Тоа не се, статусот не се подига со парите, со платата, статусот се подига со други политики кои што ќе значат напредување на образованието, на детската заштита и затоа сметам дека СОНГ треба да подразмисли да се вратат децата во училиштето затоа што штетата е на децата и да се вратат децата во градинките затоа што штетата е на родителите кои што немаат можности на друг начин да си ги сгрижа децата освен во градинките. Министрка Јованка Тренчевска, министр за труд и социјална политика, благодарам за ово утринско гостување. Се надам дека барем вашите позиции ова утро ги расчистивме за пошироката јавност.